дали се автентични SMS пораките што судот ги користи како докази во постапките на СЈО, начинот на кој е дојдено до нив и начинот на кој се чувани не може да гарантира нивната автентичност, кажа денеска во улога на сведок во случајот ТНТ, вештакот Орце Симов. Според него точноста на пораките не може да биде гарантирана, бидејќи пред се се работи за нелегално секретен материјал. Проблем, вели Симов, е и нивното пренесување од едно на друго место, како и начинот на кој ги чувале, особено дискутабилно што биле ставени во Excel документ кој може да се менува кога било и од кого било. За обвинетиот во ТНТ Трајковски, овие сознанија ги стават под знак прашалник, сите овие според СЈО докази. Пораките кои што ги има специјалното јавно обвинителство и кои што се користат во доказнава постапка во нашиот предмет, не може да се тврди за нивната автентичност од аспект на начинот како се креирани тие пораки, како се зачувани и многу важно е, ние денеска плюс дополнително добивме сознание од аспект на безбедноста на движењето на тие пораки. Ова вештачење кое во прашање ги доведува SMS пораките како докази, не е единствено што го направила одбраната на Милена Киевски и останатите обвинети во ТНТ. Во врска со рочиште за случајот лани во јуни, друг вештак утврдил дека постојат низа фактори заради кои презентираните преслушувани материјали не можат да се земат за веродостојни, автентични и целосни. Ова стои во извештајот од тогашното вешто лице до кој дојде Алфа. Уште тогаш се проблематизирала дотетеката каде биле сместени складираните тонски записи. Ниту истиот произлегува од извештајот на СЈО од 26.5.2017, изготвен од Иван Петров, кој е раководител на одделението за информатика при СЈО, на кој се повика јавниот обвинител на самото рочиште. Нистото рочиште кога се емитувале електронските записи недостасувал суштински податок или така наречена така етикета, што треба да го задржи датумот, времето и авторот на снимката, што фрла уште една црна дамка на веродостојноста на бомбите. Но тоа не е се, тогашниот вештак извршил личен увид во снимките на СЈО во февруари годинава, констатирал дека датумите и часот на креирање на тие и оние презентирани на рочиштето во јуни не се совпаѓаат. Тој наведува на заклучок дека тонскиот запис на кој извршен увид не е оригинален, односно дека истиот е преснимуван од друг електронски медиум, што дава можност за негова измена, дополна или скратување. После денешното и ланското тврдење на вештаците, сега само се поставува прашањето, има ли волја за проверка на веродостојноста на бомбите.